Беспредметна ќе биде работната група за уставните измени и нема да сработи ништо. Првиот човек на ВМРО ДПМН е со остри реакции за незиниот состав и работа. Мицкоски со порака дека еден ден ќе има кривична одговорност за експертите кои се во групата, бидејќи ќе земат народни пари, а нема да направат ништо. Кога ќе дојде првиот чекор во парламентот, а тоа е нели отварање на постапката за отпуштување на постапката и утврдување на потребата за отварање на уставот, да не успее, тоа ќе биде уште една политика на Ковачевски која што не успеала, и потоа кривична одговорност за овие кои што ќе земаат хонорари од народот, а практично нема да сработат ништо, бидејќи нивната работа е беспредметна. А како изгледа работното тело кое ќе ја крои новата преамбула во уставот? Луѓе блиски до власта и ниту еден представник од македонските и албанските опозициски партии. Ана Чупеска, професор на Правен факултет Јустинијан I, како политиколог јавно пропагираше во корист на промена на уставното име. Тврдеше дека географската одредница никако не го загрозувала идентитетот на македонците. Еден месец пред референдумот за името Чупеска порача: «Мора да избереме иднина. Гласам и за НАСА, и за Илон Маск, и за квантна физика. Да не бидеме дупка во свет полн со предизвици». На ова остро реагира и нејзини колеги. Таа што ќе одеше во НАСА со преспа, стасала во Уставна комисија. Чудеси, како не име срам. Дел од работната група е и Сали Мурати, кој стана председател на Уставниот суд за време на владењето на СДСМ и ДУИ. Елена Михајлова, која што својата професорска кариера ја започна како асистентка на Љубомир Фрчковски, кој беше кандидат за председател на Македонија од СДСМ, а и министер за внатрешни работи. Поранешниот председател на Уставен суд Бранко Наумовски, кој е татко на ексградоначалникот на Општина Ѓорче Петров Александар Наумовски. Експертската група ќе ја сочинуваат и Маргарита Цаца Николовска, поранешен судија во Европскиот суд за човекови права во Страсбур, универзитетските професори Байрам Положани и Етон Шасивари Беса Арифе, како и Јагода Митревска, професор на Меѓународен Славјански универзитет, и Марија Пендевска, професор на Институтот за национална историја.